Веќе е познато, 23 македонски и 7 странски исполнувачи, меѓу кои Джудит Ван Хел од Германија и Марија Масле од Словенија ќе настапуваат во текот на двете полуфинални вечери. Околу 80% од композициите веќе се снимани во студио. Пробите на Ревизкиот оркестар започнале уште пред месец и половина. Подготвено е CD со сите номери и текстуален приказ на Макфест 2016-та. Ова се само дел од реализираните подготовки за годинешново издание на Штипскиот музички фестивал. Ново, односно нешто што не се случувало откако престана интернационалните настапи, се шоу програмите на крајот од секоја фестивалска вечер. На првата вечер планираме да настапи групата на Джими Роджерс од Австрија, чи неговиот бенд. Полуфинална вечер шоу програма ќе има Биг Бендот, подготва специјална вечер за Макфест, со композиции кои што се препознати за нашиот фестивал. И третата или финалната вечер ја отстапуваме на дамата која што на некој начин е символ, и да не речам, да не биде пежоративно сватена мојот изјава, маскота на Макфест, тој е госпојата Хелена Благне, првиот победник. Еве, денеска дефинитивно договоривме таа доаѓа и ќе настапи во оној ревијален или шоу програм. По завршувањето на полуфиналните и финалната вечер, она што ќе се случува е дека сите заинтересирани кои сакаат да ги слушаат учесниците кои ќе настапуваат на фестивалот, можат тоа да го сторат само на едно место, во летната бавча на Дом на млади. Летната сцена веќе е опремена со познатиот чадор во летната бавча и тука ќе бидат реализирани полнокни забави со учество на учесниците на Макфест, сите ќе бидат таму, Биг Бендот ќе биде исто така на располагање и знаете како изгледа тоа кога ќе се расположат уметниците во една слободна, лежерна атмосфера. Мислам дека Штип ќе живее со Макфест, еве оваа година, после толку години, 24 часа во тие 3-4 дена. Оваа година Макфест ќе се случува на 2, 3 и 4 јуни.